битка за ваш втор градоначалнички мандат. Со кои проблеми се соочувавте и што ќе биде за вас најголем предизвик со кој што ќе се соочите, а ќе бидете на граѓаните? Сега зборуваме за кампања, денеска не е тоа. Хипотетички, да, како иден татко на граѓаните. Хипотетички да зборуваме денеска за изборниот процес, за тоа ве молам. Да, нема помеќу така. А за другото имате програма и све, и сме зборувале цело време. Врска со изборниот процес, сакам да ја искористам можноста граѓаните мирно да излезат да гласат и од друга страна да пријавам една да ги повикам правната држава, полицијата да бидат поактивни, не да ги дозволат да се случуваат, да се уценуваат граѓаните, да се купуваат нивниот глас. Веќе имаме пријавено во едно место кај Тинекс, кај Ристо Крле. Ду има скриен штаб каде што се продават, се носат граѓани со кола и таму и ги купуваат нивните гласови. Ево јавно ги повикувам да одат, да контролират, да влегуваат внатре, таму се врши криминал над изборниот процес.